Труење од њоки, па стомачен вирус. Муабетот од... За тужбата. Пред Бертолучи. Не може срце да биде труење од ноки и стомачен вирус, може да биде едно или другото, не може да бидат и двете. Што значи е труење од ноки, не се ни сеќавам и во ова неделно попладне се да разговараме на поведри теми. Имаш многу тужби, многу тужиш и не знаеш за таа. Па не тужам јас толку колку што мене ме тужат. Зашто најчесто? Па углавном, луѓето не сакаат кога ќе им кажеш вистина, ако мислиш на овие естрадни тужења, на тие мислиш? За навреда, за а имаш и приватни. За клевета. Какви се тие неестрадни? Па неестрадни се други работи кои што се... Кој што нема што... работа со такви ето, процедури рецимо, да, и така да. За... Нема денеска во држава човек кој што не тужи или не е тужен. Тоа не е ништо ново и нити ништо страшно. На крајот на криштата, ако не отидеш бар еднаш во суд, онда не треба да живееш. Ги прашам и нашите гости што ни се придружија колку се тужени или дали тужале може би некога. Next time во недела попладна. Здраво, здраво, здраво. Здраво. Дали сме тужале, дали не тужале? Сега, откако соработувате со Боки? Да. Он соработува со нас, ние со него. Супер сме, супер. Може би ќе летне некоја тужба? Па не верувам. Овака се не знам ја колку се запознаени луѓето со вистинските лица на овие двајца момци според мене. Се работи за исклучително, и можам онака горделиво да кажам, мултиталентирани момци кои што, за жал, поради огромената багра, немале простор да излезат на површина и да се види оно што тие го знаете, тие го можете. Максимално ќе се потрудиме, поради тоа што сериозен тим работи позади Next Time, покрај македонската кариера која што сакаат од своји лични разлози да си ја терат, ние ќе со нив работиме и на целото балканско тржиште. И оно што сега е јас као нивни соработник, пријател, другар и како да се наречам небитно, имам чест и вас двајца и сите гледачи да ги поканам на 22. Овој месец, тој е понеделник, следниот, во Драмски театар Скопје ќе има премиера на првиот голем проект од оваа соработка на Next Time. И... Е, нека зборуваат да малку со... они. Боки? Па, гледај, ние долго време бевме без продукција, сами на себе бевме некако оставени. Така да, сосема случајно искочи муабетот со Боки, се средноме на едно невообичаено место. Која тоа невообичаено? Пумпа, одеше за Белград, ние невообичаено. Одевме на друг пат, така да... Се средноме на пола пат. На пола пат, на бензинска пумпа, кажав. Така да направиме муабет, се видовме, ни се допадна неговите идеи и е некако, што знам, са ние полесно вака со продукција. Дали тоа значи дека кариерата ја продолжувате и во Белград? Па, ние... Ај, Стефан, кажи нешто. Нормално, да, нормално. Кон тоа целиме, кон тоа цели нашата продукција при Web Production, која што се чинува Боки и Марина Туцаковиќ. Имаме направено веќе некој производ нов во Белград, нов спот и песна кој што тек од следната година би требало да ги промовираме со голема промоција во Белград. Така да веруваме дека кинеме на голема врата, веруваме во нашиот квалитет и сметаме дека може да даваме нешто сосема ново на сеќе. Оно што јас имам кај информација не го знаат вашите гледачи. Во Белград и во Србија има само извршни вокали. И кога Марина Туцаковиќ, други луѓе кои што се цветат на музиката го слушнаа, Стефан како пее, сите останаа без текст. Поради тоа што издржливоста, мокноста на неговиот вокал е фасцинантно. При тоа што се двајцата спои и на естетика, и на младост, и на се што треба да има една звезда, ги имаат сите елементи да бидат реални. Звезди не само во Македонија. Македонија секоја будала може да биде звезда, поради тоа што 2 милиона народ може да биде секој звезда. Да. Али да се биде звезда на поголем пазар, тоа е веќе успех. Има впечаток дека сте доста срамежливи, повлечени. Не, па имаме 2 минути и не знам што добро да правиме. Како им приоѓате на девојките или ги оставате тие да ви придат? Моментално, ти кажам, прво се стагнираме со девојките.
Период... Лаже, не стагнира, нон-стоп се допишуе на тој телефонот. Има, значи, едно 5-6 за Стефан, кој што ја знам дека се допишуе и нон-стоп му пишуваја. Во Бел... Стефче Рибарот, да. Мартин вика Стефче Рибарот. Пушта јадице и А ти, Мартин? Ја некако сум по-другаче од него. Во периодов некако се фокусирав на овој новиот спот што треба да искочи. Он е усреди посветен тип. Него треба секој да го посака да им биде дома зет или како виде се тоа. Што значи тоа? Готви по дома, пере, пружа? Малце се фокусирав на други работи да го завршам спотот. Иначе најзаслужен за овој спот што ќе излезе за стара македонска песна ја излези Ѓурѓо, да не знам Ѓурѓо, ја излези Ѓурѓо, е Мартин, поради тоа што идејата е негова, режијата за спотот е негова, се оно што ќе се случи на 22 во Драмски театар, најголемиот дел од работите ги имаат Мартин и сите кои што учествуваат. Ама Бојана, ти ми го прекина прашањето, дечкото сакаше да ми одговори дали е во врска или не. Ја пога да кажам ова што... Би ти одговорил послем сега, не сум... После спотот. Да, може послем да се чуем. После спотот? На next time. Next time спотот? Next time спотот, да, може. После next time се подсетил да говорам. А да не одговори сега? Не сум во врска. Пука е, пријател. Тоа го чекавме. Тоа го чекавме. Не си во врска, обожавателки, повелете, пишувајте му пораки да не биде само брат. Да ви го дајме бројот, ако не. Може и мене да пишува. Да ми ја земете Даниела. Даниела е зафатана. Даниела е зафатана. Пуште го спотот. Next time. Назад во живо Телеком иновативниот центар му велам добар ден и на хирург, уролог, професор доктор Горан Јович од болницата Филип II. Ви благодарам што сте во друштво и на наши и на Боки 13. Да, ви благодарам на поканата. Че ја сум доктор Горан Јович, без она професор напред, да, така. А само што доктор, не сте професор. Добро. Ве видовме во спотот како моторџија. Да. Тоа е ликот. Значи и актерство како хоби, и моторџиство како хоби? Да, да. Хоби, моторџиство, скијање. И заменик градоначалник на Општина Велес. Да, тоа. Како постигнувате? Да. Колку функции да. Имате? Ја, се, ако треба себе да си додам некако функција, предава Бокот, не знам што да кажа. Вие, значи, можете да видите доктор моторџија, заменик градоначалник, актер, господин Јович. Ја така би. И вие станате исклучително популарен условно во јавноста со приказната која што ја имавте со неколку дечиња од дечиња, момци од Велес, кои бара продолжување на половиот орган. Така. Значи, видите, тоа почна пред некои си 4 години. Поводот прво морам да го кажам зошто почнав да се бавам со овој тип на корективна хирургија. Се обратија прво во почетокот имав два случаја кои пробале да си го зголемат. Самоиницијативно орган, самоиницијативно со вбризгување на течен парафин. Они слушнале за ова. Течниот парафин се користел во пластичната хирургија некои си почетокот на 50-тите години и брзо бил отфрлен затоа што имало постоа големи нус појави. Слушајте добро и дома паднеш оправиш, немај такви работи да правиш. Сега они слушнале од некаде неинформирани, го убризгале овој течен парафин. Во почеток се тоа функционирало, било добро, за да после година дена почне фиброза, ги стегне корпоралните тела и кај мене се обратија
со симптоми, едноставно не може да мокри веќе. Поради компресија на изводниот мочен канал. И од причина што вие решававте тогаш проблем? Да, од причина решавав јас проблем, потоа се обрати уште доста луѓе, па некаде околу 15-тина случаја, и мислам дека имам најголемата серија во Европа на вадење на парафинот по овојот орган. Ова ми даде подстрек и повод да почнам да се бавам и со овој тип на корективна хирургија, барем да биде медицински ова, издржано, за да не го прават и понатаму луѓето на овој начин. А колку е во Македонија тоа застапено? Колку се македонците заинтересирани за оваа хирушка интервенција? Па видите, кај нас се уште е табу тема. Се уште е табу тема. Не е она како што е, да кажем, во другите земји. Јас сепак и сега би сакал да искористам и оваа можност. Прво да си ја поздравам екипата од Филип II, која ме поддржа во целото ова да го продолжиме и да издржиме во ова и понатаму. Бидејќи, видите што се случуваше со луѓето, мислам, со пациентите, бараа помош надвор од нашата држава. Слушнале, ќе видат на Discovery, ќе видат, ќе се информираат на преку интернет и потоа оде и бараа помош некаде надвор од нашите граници. Кога разговаравте таму, споменавте дека должината на зголемување изнесува 4 сантиметри? Па да, тука отприлика некаде од 3 до 4 сантиметри во должина, но сепак би спомнал дека веќе имаме тип и на да можеме да изработиме и во ширина или во оби. А побрало некој кратен? До сега не, до сега не. До сега не, мислам дека нема ни да побара. Бојана, нешто за заквита? Што мислиш ти на оваа тема? Да, ја слушам доктора, да не ве прекинувам вас. По вашиве муабети, нашава нација искочи со подпросечни полови органи. Али... Имаме нека статистика, да па да, статистика има, отприлика спаѓаме во Европа некаде во средината, по димензиите. Значи, дека не сме под некој просек, него баш дека сме точно во просек. Али нашите македонци мегаломани во сепа, мегаломани во... Па да, добро, видите, тука веќе има, имам една група на пациенти кои стварно, сериозно го имаат тој проблем. Балканец е човекот кој што поборал и добил намалување? Да, тоа се случи пред икс години. А тој операција... човек или некој животинја? Сржан Тодорович во сиви камион црвене боје. Да. Да, да, да. Се разбравме со докторот. Со питоно, пријателе! Не е битно со докторот да се разберете, битно е да те разберат срце моје гледачите кои што те гледаат. Не го разговараме ние ова од дневна соба, па да се разбираме ние меѓу себе. Со питоно, пријателе, сената на Сржан Тодорович со сиви камион црвене боје. Така објасни се да те разберат, да те разберат. Сите, ја да те разберам и гледачите те разберат, докторот те разбира, тоа му е струка. Да, значи може и тоа да се направи. Ама не е Сржан Тодорович човекот кој побара. Затоа и рекол. За да разбера до крај. Значи конкретно. Ти уделовите разбираат. Да. Морам да споменам дека конкретно корективната хирургија на половите органи не е само она продолжување, здебелување и така. Тука веќе имам и некои други аномалии кои ги решава. Овој тип на корективна хирургија е ист како и на секој друг дел од човековото тело. Така да и затоа ова треба да го прифатиме нормално и да ја оправдаме таа група на пациенти кои дел од нив имаат и стварно сериозен проблем. Извините, докторе, дали да. Можам ја да ви поставам прашање? Може. Колку пениси сте виделе вие во животот? Баш ме интересира. Дали сте као Саманта Джонс од Sex and the City или ке преминете и таа бројка? Да, добро прашање. Па видите сега. Одлично прашање. Јас сум... Дали може жените да ви позавидат на бројката? Јас сум хирург, уролог преку 18 години. Бо, добро. Да. Дневно прегледи у просек, да кажеме, 15. Охо! Може тогаш... секој да позавиди. Да. Добро. Дики, што да. Мислиш ти за овие хирушки интервенции? Па... ако за мене и за моето
postojanje kao čovek, ne postoji nijedna tabu tema. I ako gledam na sve so polno razbiranje, tako razbiram. I razbiram, ja razbiram ta potreba na čovjeku da dojde do nekoje savršenstvo ili da bide što podobar. I tije luge ne se za podsmeh, tuku se za počet, pored to što ova sredina se odlučile da napravate jedan čekor. I sve ko je jedan, koji što sebe si, da li se to uši klempavi, tebe te vidio su klempavi uši u kojeg otveže, da li se to klempavi uši, da li je to bilo što, nekakva druga anomalija, to treba da ga ispravite, zaradi to što така ким биде побава на душата. Што имаш вероятни сатисфакција и на луѓето кога ќе го видат крајниот резултат, да рече, докторе, свака част. Јас се слагам со Бојано што го кажат, затоа што тоа е најнормално. И не треба, мислам, луѓето, воопшто средината не треба да реагира онака како што реагира се уште, кога ќе се спомне овој дел од корективната хирургија. Во најавата имавме нешто доста контроверзно. Докторот ќе ни открие што се крие под сукњата на Боки 13-ка. Што се крие? Што се крие? Не знам, тоа треба да каже Бојан. А како докторот сакате да ви открие? Па не знам, мислам да не си бил кај него да се посоветуваш, да не... Зашто да се посоветувам? Да продолжувам, немам потреба. Не ти да зголемам, зашто, како може доктор да ви открие? Кои хирушки интервенции си ги направил на себе? Имаш ли вопшто направено нешто? Имам, тоа само естетска корекција на усни, смалување на подбрадок и толку. Ако мислите на полови корекции, немам. И сите оние надписи кои што беа тотално небулозни идиотски се само дел од шоу-биз, а промена на пол, секој еден кој што се чувствува различно, да се разбереме, и доколку е заробен, се чувствува како жена заробена во машко тело или обратно, слободно треба да собере храброст, да ја стисне онаа ствар и да направи за да биде посреќен. Јас сум од глава до пети задоволен. И со своето тело, и со својот разум, се е тоа кај мене споено. Колку некому да изгледа тоа чудно, колку јас да изгледам чуден, јас сум само спој на некаква, не на некаква, него на висока мода, на стил и на интелект, кој сака да ме разбере. А кој не ќе да ме разбере, мене може да ме доживува како ме доживува. Не се разбира висока мода, например, може би, затоа не те разбира. Па, меѓу другото. Дефиницијата за уролог. Многу македонци мислам дека особено мажите и не знаат што е уролог, затоа што и не е многу посетен. Знаеме дека ракот на простата е еден од главните причини за смрт кај мажите во Европа, а реално причина број 1 за смрт во САД. Да. Може ли да ми појасниме на мажите зошто треба да одат на уролог и дека тоа... Да, не биде тоа само во ноември. Да, точно, ја баш сега сакам да спомнам месец ноември. И добро е што тоа се актуализираше во нашава средина, сепак малку да се разбуди свеста кај луѓето. Мажите како пол, се лака, да кажеме, како по-храбри ова, али кога ќе дојде во прашање, одење на лекар, поготово, кога е во прашање нивната машкост, е тука се повлекуваат. Затоа и постојано трубиме по сите медиуми, постојано трубиме по телевизија, луѓе, доаѓајте, посетете го урологот барем еднаш годишно, па да кажем, ајде некоја граница, ставивме таму некад од 40-та година, но нема граници тука. Ма машките уопшто не се храбри, да ви кажам тоа. Значи, секој што ќе каже дека машкото е храбро, е храбро уопште. Жените во денешно време се многу по-храбри од... За многу други работи, не само за одење на лекар. Жените покажуваат голема сила и голема тупаница. Машките се повеќе ука, бука, и толку, завршува. Да, но дали е потребна храброст за да се грижи за своето здравје? Всушност, прашањето за тоа што... А не, тоа е свест каква е храброст. Тоа е тоа. Треба се нивото на свест да се подиже. Ти, дечко, посетуваш... Јас ви благодарам на гостувањето во недела. Не, не, еднаш годишно посетувам. Одиме со фундација? Не, завршена е емисијата. Не, завршена, сакаш нешто да поставиш? Не, заради тоа што ни се заблагодари така одсечно, помалку дрско.
И не прекина. Не, сакаше да каже дека имаме Телеком прилог во кој Сања ќе ни покаже за Икер и нешто повеќе ќе дознаеме за сите гаджети. Ајде.